Луѓето се собира на улиците околу Белата куќа само неколку часа по соопштението на председателот Бајден, меѓу кои многумина за да изразат поддршка за таквата одлука. За мене, председателот Бајден беше најдобриот председател за климатски промени што сме го имале. И тој отвори можност за нас да ги запреме климатските промени. И за секогаш ќе бидам благодарен за тоа. Многу ми се допаѓа, ако тоа е вистинскиот збор, тоа што го направи Џо Бајден. Сакам да биде запаметен како на вистина добар председател и на некој начин се плашев дека неговата кревкост ќе го одвлече вниманието од тоа. Бајден веќе заостануваше зад поранешниот републикански председател Доналд Трамп во анкетите со гласачите пред на широко гледаната телевизиска дебата минатиот месец. Неговиот кревок изглед и израз на збунетост меѓу многу конгресни демократи и влијателни партиски лидери создаде страв дека 81 годишниот Бајден не само што ќе изгуби во дуелот со противникот од 2020-та, туку ќе собори други демократски кандидати во клучните трки за Сенатот и Представничкиот дом. Гари Шмидт од истражувачката група на Американскиот Ентерпрајз институт вели дека повлекувањето на Бајден може да ги зголеми шансите на партијата, но дека носи и други предизвици. Вистинското прашање е дали Камала Харис, која е либерален демократ од Калифорнија, ќе има изборна сила на места во кои демократите ќе мора да победат за да зачуваат председателската функција. Питер Лоч, професор за медиуми и односи со јавноста на Универзитетот Џорџ Вашингтон, вели дека Харис се соочува со други тешки битки на само 4 месеци пред изборите. Дел од анкетите што ги видовме за подпредседателката Харис се за тоа што таа не се вика Џо Бајден и луѓето не ја знаат. Таа била избрана 2 пати во државата Калифорнија. Паметна е, обвинителка е. На национално ниво се појави кога беше на ливчето со Бајден за подпредседател. Знае што прави. Демократите ја знаат, но нема национален профил како председателот Трамп или председателот Бајден. Харис вети дека ќе направи се што е во нејзина моќ, за да ја обедини Демократската партија и нацијата, за да го пораза Трамп во ноември. Таа привлече голема поддршка од колегите демократи, вклучително и неколку кои би можеле да ја оспорат нејзината номинација на конвенцијата следниот месец во Чикаго. Но Гари Шмидт вели дека исходот не е јасен. Веројатно не би сакале конвенција што е комплетно отворена, зашто тоа може да ја растргне партијата, наместо да ја обедини за деден кандидат. Од друга страна, веројатно има многу демократски анкетари кои се прашуваат дали Камала Харис е навистина најдобриот избор.